Како што спомнав во најавата, многу контроверзи донесе договорот. Сите се прогласуваат за победници. Всушност, има ли победници и поразени во овој договор? Точно тоа изрази контроверзи во договорот. Прво, договорот е правно неповезан, јучик што би рекле во Србија. Бидејќи преговорите помеѓу Белград и Приштина, прво беа под ингеренција на Обединети нации, покасно се преселени во Брисел, а сега се појавува во Вашингтон, као Америка, посредник во преговорот. Овде е изјавено дека се билатерални договори споразум помеѓу Србија и Америка за економски односи Белград-Приштина. Значи, две држави договараат, а за сегната е трета страна, бидејќи Србија не сака да преговара директно со некој споразум со Приштина. И акценат е на економски односи. Бидејќи не беа усогласени Брнабич и Вучич, се постава прашање кој има ингеренции да преговара, и тоа опозиција го постави кога Вучич замена во Вашингтон, и тогаш преку ноќ влада донесе одлука да му дава овластување на председател Вучич да преговара со Косово во Вашингтон. Ајде малку за суштината на самиот договор. За суштината на она што тој го донесува. Нема признавање на Косово експлицитно, и тоа Србија го представува како своја, да речам, мала победа во ова што се случи. Да. Дали воопшто беше тоа на маса? Овде воопшто немаше преговор. Беше споразум кој ми даде на двете страни. Утесната тачка на договорот на која се повикува дека беше поврзана со признавање на Косово, тој негира дека признала и дека сакала да ја прифата таа тачка, меѓутоа Гренел изјави дека воопшто не беше воопшто во споразумот спомнато признавање на Косово. 10-та тачка, ќе се знаеме кога дојде и јавно се објави споразумот, беше за права на националните малцинства на Косово и во Србија. Значи, таа беше спорна тачка која наводно не е прифатила од Белград, и тоа не е голема победа за непризнавање на Косово, а тема воопшто не е ни било признавање на Косово. Факт е дека Србија признала и прифатила признање на Косово од страна на Израел, тоа се придобивки кои за целу ствари имаше и Трамп, а Србија пристана да ја измети амбасадата на Србија во Израел, во Јерусалим. Тоа се два факта која се неизбежни во овој договор, кои ќе се реализират. Се остало е спорно, затоа што е неупрзувачки овој договор. Што станува во однос на овие економски елементи на договорот, кои што се истакнуваат како најважно нешто, и практично соработката меѓу Белград и Приштина, која се институционализира на ниво на две територии, ние би рекле на ниво на две држави. Дали ова наиде на отпор во Србија? Одговорно е да опозиција во Србија овој договор не го прифати како правно валиден. Во економски односи се договара главно за газивот, каде што Вучич извоева како божен победа, дека потенцијалот на газиводе ќе се дели помеѓу Косово и Србија, бидејќи до сега комплетниот енергетски потенцијал на езерото газиводе го користеше Косово, и Косово тука имаше недоразбирање со матицата во Косово и не сака да пристапат на подпишување на овој договор. Ние имавме шанса да ги читаме и српските медиуми од вчера наваму, и се добива впечаток дека договорот се представува како голема победа за Белград. Дали е тоа дел од начинот на владење на Вучич, или сепак Србија е таа која што би требала да биде позадоволна од овој договор меѓу Белград и Приштина со посредство на САД? Прво, значи, тоа го негира баш токму позиција, затоа што ова е одеднаш направен без преговори некој договор помеѓу Србија и Америка. Значи, нема директен договор помеѓу Србија и Косово, ниту е правно изражен и обврзувач. Сега правите договор кој нема некоја тежина, е доста релативно, и многу опозиција го релативизира овој договор. Тука се обврзува да се почитуваат судски одлуки, што е добро за Србија, кои ќе бидат донесени во врска со Косово, али дали е тоа може и да се имплементира, времето ќе покаже се тек на години.
Што суштински ќе донесе овој договор во идните односи Белград-Приштина? Ќе има ли некои позначајни разлики на вистина или не очекувате ништо драматично во наредниот период да се случува? Може да биде само почеток на некои преговори, пошто ова му одговара првенствено на Трамп. И ова е еден голем и маркетинг пред изборите во Америка, каде што Трамп се појавува како голем миротворец, кој ќе и сред некои несугласици кои биле изминати 30 години, кои реално никој до сега не ги решавал. Во Српското собрание никогаш не е расправано за проблемот со Косово, никогаш не беше тема на парламентот. Сега парламентот буквално и не постои, не е конституисан, немаме ни влада. Сва моќ во Србија е во раце на еден човек, на Вучич. Тој е преговарач кој не му поднесува никому рапорт за тоа што се договори, кои се теми, која е платформа на преговарање, се сам решава и све сам одлучува. Значи, комплет политички систем во Србија е во еден цорсо, како што парламентарна демократија која е во Србија, и изгуби целиот смисол, затоа што едноставно парламент нити имаме и е, да кажам, од една политичка партија, бидејќи опозиција не излезе на овие избори. Значи, очекувате дека ова може да биде само вовет во некое понатамошно креирање на сериозен договор кој што би ги дефинирал понатаму односите на Балканот? Токму така, затоа што многу години ништо не се решава. На многу луѓе им одговара овој статус кво, затоа што проблемот треба еднаш више да се реши. Де факто е ситуација една, да Србија нема суверенитет на територијата на Косово, и не признава дека Косово е самостојна држава. По резолуција 1244 се уште е на сила, административен прелаз е само граница помеѓу северна и јужна страна на Косово, и тоа беше мало спорно изразот сам во преговорите во Вашингтон. Меѓутоа, де факто, тамо граница постои. Србија нема ингеренции ни во судскиот, ни во полицијскиот, ни во војниот систем на Косово. Робата се царини кога преминува од ужа Србија на Косово, така да Србија едноставно своја ингеренција на Косово ги нема. Добро, Горан Илиевски се јави во Србија со дел од толкувањата на тоа како официјален и неофицијален Белград гледа на договорот што беше постигнат вчера во Вашингтон.